Раководството на Ловното здружение Осогово од Кочани ги врши подготовките за престојната ловна сезона на прелетен дивеч, која започнува на 2 август. Паралелно со ова се подготвува и терен за пуштање на 200 фасани во ловиштата во Кочанско. Моментално, значи, е тотален ловостој, немаме некои посебни девијации во однос на ловократството, имаме некои припреми во однос на подготовки за пречек на новата сезона, за почетокот на новата сезона. Моментално сме ангажирани повеќе на производството на фазанска дивеч. Планирано е, значи, да се пуштат во природа околу 200 фазани, фазански пилиња. За оваа година новина ќе биде што овие пилиња лично ќе бидат доделени на подружниците, сами да можат ловците да си ги раселуваат. Ловот традиционално на прелетниот дивеч започнува на 2 август. Бројната состојба и не можеме да одредиме, пошто се работи за дивеч што не е автохтон, доаѓа овде и си заминува. Се надеваме дека ќе имаме добра клима, добри услови, добри местоположби за да овие птици престојуваат во нашите краеви и ловците да уживаат во ловот. За оваа година можам да ги пофалам ловците дека се редовни во плаќањето, плаќањето оди во најдобар ред, тоа ќе допринесе и ние добро да работиме како ловно здружение, можам да ги пофалам и за редот и дисциплината. Во изградба се чеки за одстрел на волк, сите заинтересирани наши ловци што сакаат комерцијално да го одстрелат и странци.